Da, секогаш кога ќе видите оваа убава шара на шпица, тоа значи дека утринска на Тилма е се уште во програма, се уште е во етер. Инаку, си имам супер друштво денеска некако цел ден со прекрасни луѓе, како јаготка на шлагот, нели, ги ставив овие млади луѓе, кои што ни дојдоа, ни долетаа од Куманово. Станува збор за Ивона Јовановиќ и Марио Арангеловски. Добре ни дојдовте во нашата, сакаме да кажеме, секогаш дневна соба. Да, може така? Да, убава собата, по-добро ве најдовме. Ете, задоволство ние што сме овде. Благодарам на поканата. Задоволството е наше, верувајте. И сега, некако со Марко имавме замисла, викаме, секој петок ќе ги представуваме македонските јутјубери, кои што вака, нели, off the records, позади камерите споменавме дека и не се толку многу, односно и да ги има, не се толку квалитетни. Што е она што Ивона и Марио го прават за да привлечат публика со својот YouTube канал и со блоговите што практично ги имате? Свои се. Да, па, освен што сте своји откачани и така. Да, имаме некаква енергија која допира многу лесно до луѓето и тоа ни е многу драго. Затоа што некако брзо и едноставно успеавме да се пробиеме во цела таа гужва и конкуренција. У Македонија, за жал, има многу мал број на јутубери, меѓутоа ние апелираме постојано, појавувајте се луѓе, секој едно дете, секој еден човек кој има било каков талент, инспирација, идеја, нека седне пред камера, нека проба. Тие стравови од коментарите секогаш ќе постојат, меѓутоа се пребородливи, не е нешто што цел живот ќе те прати. Така да ние некако допираме до луѓето со таа искреност. Пред се го адаптираме материјалот што го пласираме соодветно на нашите години, на годините кои публиката ги има, на постарите луѓе особено, затоа што многу ни е драго кога ќе се јави некој постар. И јас ве следам, имам 30 кусур, 40 години. Знаеш, драго ти е, не си само обично дете. Постарите луѓе. На тие што се на 30 те молам. Мајка, не се расправаме. Најчесто мајките ни се лубат. Као, моето дете ве следи, баш ми е драго, одлични сте. И апелираме родителите како треба да имаат надзор на децата што гледат. Абсолютно. И што пратат, затоа што не секој во ова време знае да шири љубов. Ние шириме љубов на нашиот канал. Така да тоа ги учиме, да шират љубов и да бидат позитивни. Дали тоа што предходно бевте на некој начин познати во смисол на и двајцата, нели, музички, сте музичари, односно пеете и така натаму, дали тоа мислите дека ви помогна во собирањето на поени, условно кажано, на YouTube каналот? И те како. Јас мислам дека и те како ни помогна, затоа што бевме веќе познати на, нели, на одредена масата. Одредена група на луѓе, така. Која што, ете, не прифати, но има и многу кои што ќе дојдат на каналот и ќе кажат кои се вие двајца. Многу се смеевме на почетокот кога сме го снимале првото видео, сме се најавиле: здраво, јас сум Ивона, јас сум Марико, вие по дефолт треба да не знаете нас. Да. Онака не сме. Кои сме ние? Кои сме ние? Сега кога славевме една година од постојање на нашиот канал, правевме реакција на нашето прво видео и го заклучивме тоа дека ние всушност не сме се ни представиле и сфативме зошто и ден денеска луѓето не прашуваат колку години имате, а од каде сте, луѓе кои не следат, значи одамна. Да. Ние првото видео, јас сум Марио, јас сум Ивон, толку денеска снимаме тоа. И го викам, зашто ние не сме се представиле? Луѓе не знаат ни колку години имаме, ни од каде сме. Но подоцна после 170 објавени видеа на нашиот канал. Одлични се, нема што. И 2 милиони прегледи. Да, и цело време сте со песна, цело време сте онака баш таку, нема ништо. Да, публиката што ја стекнавме благодарение на пењето и на преварите во кои сме учествувале, некако се префрли на YouTube, а се надевам дека оваа публика што ја стекнавме на YouTube ќе се префрли и во однос на нашите музички кариери кои тек следуваат, имаме на ум. Тоа сега да прашам, до каде сте со музиката од друга страна? Имате ли на план нешто, што ќе се случува? Сега, колку што знам, треба доаѓаат и до прва фестивали или нешто слично? Вона ќе ни пее на Макфест. Да, тоа е ново. Супер, браво. За некој си месец дена. Имам песна, песната е готова. Прекрасна е. Денес или утре треба да ми ја пратат, официално спремна, готова. Песната е одлична. Многу, да, фестивалска. Многу време барав нешто што ќе за мене и кога ја слушнав песнава кажав тоа. Тоа е така тоа. Да, на Макфест годинава одиме и
Ти мене до солзи ме донесе на бато. На Калиопи песната. Рисков кој останал рамбозуша на тава. Тоа е незинот најдобар настап, дефинитивно. Навистина прекрасно, морам да признам. Тоа е мојата автобиографска песна. Колку сте си од една страна подршка еден на друг и колку сте си критичари, ама бидете реални? Во смисло, колку знаете да се скарате за нешто? Многу, често почнавме да... Често почнавме и да доаѓаме до некакви интерни конфликти кои не можат да ги допрат до луѓето кои не следат. Меѓутоа, меѓусебно често знаеме да се искритикуваме до тој степен за да се налутиме. Тоа е инстант лутење, али сме многу искрени, брутално искрени. Тоа е креативна работа. Да, брутално искрени. Вредни сме, сакаме да работиме, секогаш сакаме да си даваме конструктивни критики, па и не секогаш конструктивни критики, некогаш и буквално критика во негативна смисла на збор, ако тоа е потребно. Некако ние сме најдобри пријатели веќе повеќе од 5 години, се познаваме повеќе од 7 години. И мислам дека, освен тоа што пееме, што сме колеги на тој начин и сега што имаме наш YouTube канал, мислам дека од нас се очекува и да се почитуваме, да си ги даваме најискрените совети, затоа што јас кога ги давам критика, јас се случува и мислам добро, да и мислам лошо, сигурно не би била дел од мојот живот. Така да сме си критичари. Секогаш кога ќе ми треба искрено, оштро мислење и кога ќе знам дека нема да ми излаже, тоа секогаш бројот на Марио. Ало, Марио ми пиша што да му вратам. Не мој да си се глупирала, не му пишуј. Често, да. Дека куманоци ова, затоа така, нели? Сакам да ве прашам што сакате да постигнете со тоа што го правите на вашиот YouTube канал. Односно, која е вашата главна мотивација? Што е она што го... Сакате да го представите практично? Потребата да ја пренесеме нашата енергија. Секако ќе ти кажам прекрасно како ја дојдов да се снима до YouTube. Ајде. Затоа што ја прв почнав, бев иницијатор. Ја тогаш излегов од реалити, имав ужасна желба моето искуство да го пренесам на маса на луѓе, али еднаш. Као сакав искрени импресии да дадам во едно видео и тоа видео да го праќам на сите кои ќе ме прашаат како помина. Затоа што јас сум од оној тип на луѓе кој не може трипати да ја каже истата работа со изџар. И сакав тоа да се случува веднаш и сега пред камери сите да можат да го доживеат тоа на ист начин. Така се случи со Ивона и Вона, правиме заеднички канал, почнуваме и сите наши идеи, целата наша енергија, сета љубов, сакаме да ми пренесеме на луѓето. Тоа дека од YouTube се заработува и такви стари, тоа само бајки, тоа во Македонија не постои, може би заработуваат 1 до 2 тоа минимално. За пари сигурно не работиме. Да. Као инфлуенсери да рекламираме, добра, да соработуваме со фирми, брендови, сите се добро дојдени, може да ни се обратат у секој можен момент. Меѓутоа, као YouTube, као професија, тоа се уште не е во Македонија просто. Пренесување на енергија наша и ќе се надоврзам и секако ова е едно одржување на некоја си популярност која ти ја имаш. Да, тоа е многу YouTube. Постојано си активен, постојано објавуваме, така да уште од фризер не сме почнале да излегуваме на луѓе во. Буквално. Да. Буквално имам впечаток дека само ќе почнеме од фризер, особено на публиката која не следи, постои луѓе кои не знаат ниту општо кои сме, меѓутоа кој не знае, нека се искуца и Вона и Марио. Абсолютно. Нека се смеете. Ке се искуцате и Вона и Марио и ке се смеете. Навистина, супер се, супер симпатични се, стварно се многу позитивни. Има нешто во вас, има некоја звезда, некоја енергија која што влече за луѓето да ве гледаат. Само абсолютно. Таквите луѓе можат да. Уствари да просперираат у овој шоу бизнес. YouTube-от е платформа која спаѓа во шоу бизнес. И покрај тоа што, например, денеска се малци изместени од колосек работите и се бара само одлична фигура, да си убав, да... Тоа е најмалку важно. Денеска е многу битно да имаш една харизма која ќе допре до луѓето и ти автоматски стануваш убав, автоматски стануваш се она што е некаков квази критериум. Затоа што ако немаш харизма и ако само си као порцеланска кукла за станата пред камера... Инстаграмот нуди тоа да си порцеланска кукла, но на YouTube-от и те како збориш, отвараш, нели, ја отвараш душата и веќе на луѓето и се прикажуваш, се не целосно, ама се прикажуваш каков си. И што си, така да YouTube-от доста ќе помогна таа страна. Да, апсолутно, не е фотографија, каде што нели ке се насмееме, ке бидеме само убави. Да, и ке се фотошопираш на видео, не можеш баш да се фотошопираш и да се намонтираш. Секоја една гримаса, секој еден покрет е така забележуваат мене, не ми се верува, кога ќе бидам у коментари, обележуваат бројка у која јас сум направил нешто со рачето и не ми се верува дека до тој степен внимателно ги гледаат тие видеа. Затоа имаме огромна одговорност што ќе кажем и како ќе се
Однака... Како ги... Нашиот народ знаеме како функционира, за жал. Од друга страна, многу често сме насочени кон негативни критики. Мене тоа ми смета кај нас, заради тоа што многу ретко луѓето се смели да кажат некој убав и позитивен коментар, дури и да го мислат тоа. А во смисол, еј, колку сте добри, леле, колку сте прекрасни, леле, колку сте ова, колку сте она, а многу полесно им е да плукнат, да кажат нешто што не им се допаѓа, да искритикуваат, да еве, некое ваше однесување да не им се допадне, некои ваши реплики да не им се допаднат и ќе го напишат тоа. Тоа е сосема нормално. И така мене ме интересира како вие лично го доживувате тоа со оглед на тоа дека вие сте јавни личности. Па да, бидејќи сме почнале уште од мали. Уште 14 години сум пред камери, уште 14 години знам како изгледа едно студио и што е да се озвучиш, што и како. Веќе како детството на еден начин да ти нели, да ти го одземало тоа се. И сега доаѓа до еден момент кога ти веќе прераснуваш во некоја си изградена личност и многу ми е драго што на YouTube започнавме и како веќе изградени личности, мене лично не може да ме допре ништо. Знам да се насмеам, знам да прочитам некој негативен коментар и да се насмеам, имаме и видео снимано, реагираме на наши хейт коментари и буквално како што сме реагирале на тие коментари така. Тоа е од најгледаните видеа на нашиот канал, затоа што луѓе во сака да ја видат нашата реакција кога мене ке ме наречат. Ти си ваков, ти си таков, ти треба да те убија. Знаеш, некои коментари кои се однака на мапа не треба да постојат, али мене ми е однака симпатично. Ама, знаете што велам? Тоа не зборува за вас, тоа зборува за оној што го напиша. Апсолутно, тоа станува во нив, таа вибрација станува во нив, ние ќе го прочитам. Стварно се смееме, искрено. Мене не дошло, мене може татко ми да дојде да ме навреди. Личности што ги читаат за себе, тоа интересно нешто нема, онака да си прочиташ нешто лошо за себе, ама да се смееш. Искрено ќе се насмееш, затоа што тоа е нема тежина тој коментар. Просто не знаеш како велат, не е битно што ќе напише, туку кој ќе напише. Така да некогаш и ги анализирам профилите кои ми се обраќаат и сваќам дека тоа се празни животи, тоа се многу ми е жал само што во повеќето случаи тоа се мали деца и мене не ми се верува дека родителите до тој степен не сакале да им обрнат внимание, да им подарат љубов, да ги воспитаат. Но ние, и покрај тоа што знаат да ни схејтат, ние имаме одговорност и велиме окей, во онај Марио канал за смеја, меѓутоа ќе бидат дадени моменти и школа, ние ќе ве воспитаме, пошто вашите не сакале. И почнуваме ние со нашите филозофски факултет. Јас сум студент на филозофски факултет, па си го терам тоа ги... Многу време посветуваме на хейт, имам огромна подршка. Некога почнавме, се чудевме. Како може затоа што јас сум навикната мене од страна да ме кажуваат за мојот изглед. Еве, изгледот ќе го ставиме нели прв план. Нас не беше чудно кога почнавме зошто нема негативни коментари. Мораме да ги спомнеме сумата на огромен број на коментари. Значи кога ќе прочитам You made my day или вие ми го направивте денот, фала ви што тоа постоите. Е тоа, фала што постоите. Тие се коментари кои стварно знаат да те допрат. И па тие ја хранат душата во суштина. Да. Ние за нив и снимаме не дека и хейтерите кои што ги има не се добродојдени, но луѓе во кои што не поддржуваат и така. Сева многу поголем број 13.000. Денеско официјално, така да тоа воопшто не е мала бројка за само една година. Така, браво, дички, што да ви кажам, усван, стискаме палци да сето тоа биде на уште по-големо ниво, на уште по-високо ниво. Секако ќе се видиме повторно во оваа наша дневна соба. Да. Со тоа што ќе имаме предизвици, сега нема да ви откриваме ништо, нема да откриваме ни на публиката. Секој петок обично ќе имаме по еден предизвик со македонските јутјубери, во кои што спаѓате и вие секако по дефолт. Да. Така да ќе се дружиме и понатаму. Ви благодарам уште една што одвоивте време да дојдете од Куманово до Скопје, да си поправиме муабет. И се гледаме во наредна прилика. Останете така позитивни. Поздрав и до Марче кој ми е болен. Марче, фала за ако лежиш дома да си оздравел до понеделник да си се нацртал. Еве се надевам дека веќе си подобар од како не виде. Се гледаме некоја следна прилика. Ви благодарам за гостопримството, ви благодарам за поканата, ви благодариме. Ајде да не се повторуваме. Така дете се гледаме во некоја следна емисија. Се гледаме обавезно. Фала видички многу. Фала.